Видете, сега го гледаме генерално за 2025-та, ние може да кажеме дека ќе биде успешна сезона. И покрај сите предизвици и проблеми кои што беа за туристичкото стопанство. Сега за новогодишните празници очекуваме дека до крај на неделава, значи до следната недела, дека сите капацитети ќе се наполнат и ќе имаме голем број на туристи кои што ќе ја посетат Македонија за новогодишните празници. Оптимисти сме, бидејќи ваквите настани се продаваат last minute и се, значи, највеќе се водат од персонализацијата на купувањето на аранжмани на луѓето кои што гледаат да купат аранжман во однос на тоа каде одат, каква дестинација бараат и какви културни настани бараат во таа дестинација. Тоа е, значи, вештачката интелигенција, ChatGPT. И така тоа ќе помогне да успееме да ги наполниме сите туристички капацитети во Македонија. Се надам дека за Нова година ќе биде полно и Скопје, и Охрид, и Маврово, и Попова Шапка, и Гевгелија, и Дојран, и Битола, и сите дестинации во Македонија.